Откако есента го лансираше на домашниот пазар, Кија започна со продажба на новата генерација на големиот моноволуменец Карнивал и во Америка. Кај нас во Европа, сосема маргинализирана оваа класа возила, таму сѐ уште привлекува солиден број купувачи заради својата пространост. А таа, мора да признаеме, кај Карнивал е раскошна. Широчината од 2 и меѓуоскиното растојание од 3 метри дозволуваат неговата глобална верзија да се нуди дури со 11 седишта. Во Америка, сепак, во неа ќе можат да се возат само осум патници кои ќе уживаат во благодетите на нејзината практичност. Заради тоа, Корејците го претставуваат овој модел како повеќенаменско возило кое е способно да влече и приколка од 1,6 тони. За тоа ќе се погрижи 3,5-литарскиот V6 мотор со 290 коњи, кој е еден од најсилните во оваа класа. На корејскиот пазар Карнивал е достапен и со 2,2-литарски дизел со 199 коњски сили, а во најава се и хибридни варијанти. Треба да се спомене и дека ако во возилото се превезуваат само двајца патници, тие со себе ќе можат да понесат дури 2,9 кубни метри багаж. Од 1998 година до сега Кија, од трите претходни генерации на Карнивал, има продадено повеќе од 2 милиони примероци. Од нив во Европа имаат завршено само нешто над 150.000. Заради тоа и дизајнот му е различен од она на што сме навикнале кај возилата на оваа марка во Европа, но затоа е прв модел на Кија во Америка кој ќе го носи новото лого, со што се најавува еволуцијата на карактерот на марката. Цените на новиот Карнивал таму започнуваат од 32.000 долари.